Од 26 ноември до 2 декември во Република Македонија се регистрирани 90 заболени од грип, што е зголемување за 21,6 одсто споредено со предминатата недела, се наведува во извештајот што на својата веб страна го објави Институтот за јавно здравје. Најголем број заболени, 63, се пријавени во најголемата возрасна група од 15 до 64 години, додека највисока инциденца од 12,1 на 100.000 жители е регистрирана кај најмалите, деца на возраст до 4 години. Најголем број заболени, 18, се пријавени на подрачјето на Центарот за јавно здравје Струмица, додека највисока инциденца од 62,5 на 100.000 жители е регистрирана на територија на подрачната единица Македонски Брод. Во 15 извештајни единици се регистрира многу ниска активност на вирусот на грип, а само во една, Македонски Брод, се регистрира сезонска активност. Споредено со истиот период од минатата сезона, постои намалување на вкупниот број на пријавени случаи за 32,8 одсто, а во однос на моделот на последните осум сезони се регистрира намалување за 32,7 одсто. Во текот на 48-та недела од оваа година, во вирусолошката лабораторија на Институтот за јавно здравје пристигнати се девет материјали за тестирање на грип. Тестираните материјали се негативни на присуство на вирусот на инфлуенца.